Добре дојдовте во оваа кратка видеопрезентација, која ви покажува како да поврзете и активирате дополнителен Cisco ISB 2001 ресивер на пакарен медиум. Пакетот со Cisco ISB 2001 ресиверот вклучува далечински управувач, две батерии AAA, HDMI кабел, мрежен кабел со големи конектори за поврзување на ресиверот со рутерот, напонски кабел. Откако рутерот ZTE и основниот ресивер се веќе поврзани и Trimux услугите се активирани, имате можност да поврзете и дополнителен Cisco ISB 2001 ресивер. Тоа ќе го направите преку мрежен кабел со голем конектор RJ45 од дополнителниот ресивер во LAN 3 или LAN 4 портите од ZTE рутерот. Откако ќе го поврзете ресиверот со рутерот, потребно е да го поврзете уредот со вашиот дополнителен ТВ приемник преку HDMI кабел, кој овозможува најдобар квалитет на сликата. Доколку вашиот телевизор нема HDMI влез, поврзувањето може да го направите со SCART кабел, кој што можете да го добиете бесплатно во нашите продажни салони. Сега ресиверот се приклучува во струја со напонскиот кабел и започнува да презема софтвер од IPTV платформата. Статусот на преземањето можете да го следите на вашиот ТВ приемник. Првин се појавува еден запчаник со празна линија на дното на екранот. По кратко време, линијата почнува да се полни. Откако ќе се наполни, се појавуваат два запчаника, повторно со празна линија на дното на екранот. Оваа линија се полни побрзо од првата. Кратко по полнењето на втората линија се појавуваат три точки и веднаш потоа на јавната страница на Макс ТВ на екранот. По кратко време се појавуваат програмите на телевизорот. Важно, додека трае постапката за најавување, ресиверот да не се исклучува од напојувањето. Доколку при поврзувањето дојде до каков било проблем, на екранот се појавува пораката „Грешка при активирање на клиент“. При проблем на преземање, на екранот ќе се појави некоја од следниве пораки. Доколку се појави некој од посочените проблеми при поврзувањето, ве молиме јавете се во нашиот контакт центар на телефонскиот број 122, за да пријавите пречка со ознаката која што ја дава вашиот ресивер. Ви благодариме што сте наш корисник.